За ултимативниот Широн знаеме дека има 8-литарски ѕвер од мотор со 16 цилиндри и 1500 коњски сили, дека постигнува 100 километри на час за 2,4, а 300 за 13,1 секунда, дека е автомобил кој никој друг не може да го предизвика. Затоа Бугати реши да го спротивстави со борбен авион од типот Dassault Rafale. Кај него бројките се сосема поинакви. Тој располага со пресметани повеќе од 5700 коњски сили и полетува после 250 метри со брзина од 260 километри на час. Силите ги одмерија во поморската база во Ландивизо, на северозападот на Франција, со службениот тест возач на Бугати Пиер Енри Рафанел, задуправувачот на Широн. Тој за оваа октанска демонстрација на високите технологии ќе каже дека биле величествен призор, посебно затоа што во првите пар стотина метри беше побрз. На крајот гордоста на француската авиација сепак победи, но дури откако се вивна во воздух.